Dođa, Dimitri. Dobro, odi. Čekaj naredbu od mene. Bidete podgotveni i bidete pretpazljivi, braća. Vidi, vidi koji došel. A vnukot nam lekarot. Što li baraš ti tuka? Значи твојата смрт е моја среќа. Позади доаѓа, Димитри. Земи 10 луѓе. Излезете пред нив.
Alex, мораме да те задржиме овде додека дојде наредба од Битола. А знам кај ма кому. Знам. Командире, испратете телеграма. Ве разбрав. Не грижи се. Сите знаеме дека си невин. Кога би оделе во Битола кај мака му? Штом пристигне телеграмата, веднаш ќе те однесем. Благодарам кај мака му. Не плаши се, Кирко. Не плаши се, ништо нема да му се случи. Не плаши се, Кирко мој. Зарифе, не грижи се, за три дена ќе се врати. Дадо, ќе оди на суд. Од каде да знаеме дека за три дена ќе се врати? Кирко, Мерие, мене се уште не ми е јасно. Нашиот Алекс зошто го затворија? Дадо, тоа детето што умре. А? Беше Арамија. Е? Е? Еде? Е? Еде, тој бил одметник. Нашиот Алекс немал врска со него. Тој нема грев. Тетка Бедија, злосторство е да се крие Арамија дома. Поради тоа е уапсен Алекс. Дато, ние него криевме добре. Ние само сакавме да помогнеме да преживе. Ама нели јас ти реков, Зарифе, дека поради него ќе си имате проблеми? Нели јас тоа ти го реков? Ти реков ли, кажи? Доста, Вахиде, како тоа зборуваш? Нели гледаш дека е лошо? Сакаш да ја расплачеш? Ајде молчи. Тој беше син на вујкото на Алекс, а внук на мојата сестра. Дојде кај нас во ниједно време, тешко ранет. Што требаше јас да направам? Што да направиме? Не знам. Јас навистина не знам. Ацо, Ефенди, немој толку да се растажуваш. Вие не сте виновни. Ти дошел тешко ранет човек на врата. Кој да е ке му помогне? А особено кога ти е роднина. Зар е можно така да се остави? Сте постапиле правилно. Не се растажувај, жити Бога, немој. Нема потреба. Чичко, Ацо, сосема е поинаку да се помогне на Арамија, а сосема е друго на ранет човек кој ти дошел на врата. И Дилавер истото го мисли, но таква е процедурата. Ке мора да го испрашаат Алекс. Тоа е. Димитри, изгубивме многу луѓе. Да не ги изгубиме сите луѓе. Не сите. Доаѓаат од сите страни. Доаѓаат од сегде, Димитри, да бегаме. Додека нашите пукаат, ние да избегаме, Димитри. Хајде. Доаѓаат од сите страни. Хајде, по нив! Одете по мене, војници! Напад!
Ene onamo. Hajde, pobrzajte. U apseniju od učitel Aleksandar, sega se naogja v opštinskata zgrada v Pesočan. Isti od kje bide prefarljen v bitola po vaša naredba. Zapiša? Da, komandira. Štom ke pristigne odgovorot od bitola, izveste tebe. Ovo je prv den. Mis Dodea. I mene. Teško bilo da si vo zatvorbe? Kako v zatvorbe? Vije ste si doma, vo našata kuća. Mamo, tebe ti je lesno pa tako zboruvaš. Кога сакаш, ке си влегуваш, ке си излегуваш, кога сакаш? Така е, мажу мој. Све крвичка не знае колко е тешко да си во затвор, не знае? Е, добро е што не знам. Што, мајка, баравте во ниједно време да влегувате во туѓи куќи како да сте краци, а? А? Бидете срикни што кај макамот не ве стави во затвор, инаку тешко вас ке беше. Среќа што ве пушти дома, бидете благодарни за тоа, а? Јас не можам да издржам. Ме фаќа нервоза. И мене. Ама и мене ме фати некоја нервоза. Ме вресте, поддржи го ова. Што правиш, бре, дете? Ќе разместувам по куќава, мамо. Е, намик, немој да си помислил на тоа, ме слушаш? Колку убаво ти текна, бе, мажу. О. Татко Рамис? Кажи. Джабар ефенди, сакам нешто да ве прашам. Прашај. Сега мојата машина за шиење остана таму. Што ќе правиме, ќе се вратиме назад? Джабар ефенди, кажи. Доколку јас го удавам овој Попов Хасан, ќе одам ли во рајот? Директно во рајот. Е па тогаш ќе го удавам. Што броиш? Джабар ефенди, помогај. Е, помош од мене, Хасан. Зато што јас чекам на ред да те задавам. Јас чекам. Пушти ме. Благословене Господе, благословене Господе. Слушнате ли, луѓе? Алекс криел Арамија дома. Што зборуваш, бе ти? Вие само седете си дома. Овие арамиите ги убиваат нашите браќа. А Алекс некаквецот не лаже дека наш пријател сушност крие арамии дома. Срам да му е. Се знаеше дека ова ќе се случи. Ба дијала му е, се пријатели. А кај макамот стоеше зад него. Ете, гледате ли? Ние излеговме во право. Треба да ни даде отчет за ова. Смирете се, луѓе. Зарем има подкрепа во ова што го зборувате с Алек ефенди? Има, оджа ефенди. Има. Го апсиле Алекс. Ајде, одиме кај макамот. Ајде. Веќе треба да се ослободиме од овие луѓе, Петру Сепенди. Да се ослободиме, ама како, Никола? Цело време не пратат. Да, така е, знам. На крај овие луѓе ќе не убијат нас. Кога ќе речеме дека ова повеќе не го правиме за османлиите, ете, тогаш нас ќе не убијат. Кога нема да им требаме, ќе не убијат. Тоа треба да не биде јасно на нас двајцата. Сега што ќе правиме, Никола? Веќе е време да ги подкупиме луѓево. Ме разбра? Нема да биде лесно да ги подкупиме. Нема да биде лесно, но парите ги отвораат сите врати, Петру Сефенди. Парите отвораат врати. Јас си одам, вечер ќе се видиме. Добро, добро. Издржи уште малку. Јулцум!
Мола, Мустафа. Донеси ми вода. Донеси вода за наредникот Хаки. Каде е тој? Каде е Димитри? Тој избега додека се боревме. Каде избега? Не знам, се колнам дека не знам. Османлиите паднаа на нашата игра. Мислат дека целата банда е уништена. Да видиме што ќе направат кога ќе дознаа дека не е така. Ова многу убаво излезе. Убаво. Подгответе се! Вечерва ќе нападнеме во 10 села! Браво! Сину на пашата, ја доби мојата доверба. Ништо не е завршено, Димитри. Најдоброто допрва доаѓа. Ајде, пристани веќе. Доста се нервираш. Зариф, ти си бремена. Не е убаво да се растажуваш толку. Види, Мерија многу убаво ти вели. Не грижи се. Но што ако нешто му се случи на Алекс? Е, што има да се случи, Керко? Господ е секогаш до праведниот. Алекс направи ли нешто лошо? Не направи. Со Господ напред, тој ќе отиде во Битола, се ќе раскаже тамо и ќе си се врати. Не направи ништо лошо за да го казнат. Нели е така? Е, да, така е. Дадо, мама убаво ти кажува, не прави Алекс ништо лошо, му помогна на ранетиот роднина, ништо нема да се случи, дадо. Така велиш, дадо? Така велам. Така е, така. Е, ти не растажувај се веќе. Зарифа, ајде, дојди малку да си го измиеш лицето. Ајде. Ајде. Што е? Што се случи, Зарифа? Мама ме здоболе овде. Седни полека. Добре, полека. Полека. Каде рече? Покажи ми. Еве овде, дедо. Добар ден, Абди Ефенди. Каде си трнал? Ти не слушна? Ги напаѓале сите села по планиниве. Але скриел Арамија во домот. Што зборуваш, бе ти? Тоа што ме слушаш, одам кај кај макамо. Јас доаѓа. Тргнахме по паметот на еден будала кројач и еден пијаница. И сега каде? Право си, јас тргнах по неговиот ум и умот на бедија. И сега види што ни се случи. Оф, оф! Джабар Ефенди, кажи. Да те прашам јас нешто. Што ќе биде со мојата машина? Не мисле, Ефенди. Кажи. Сега, ако го удавам јас хасат, би го жалела ли Хатидже многу? А? Е, би се израдувала! Дојди, маму, бе! Дојди, маму! Дојди, маме, кај хасат! Дојди, маму! Ех, господе, помогни ми, а? Не, не е убаво овак. Не, не. Стани! Да пробаме нешто друго. Држи таму, ајде, држи. Да пробаме, ајде. Крени го. Донеси го тука. Ете овде. Дете, ти изгледа побудале, ама и мене ќе ме побудалиш. Како си? Подобра ли си, а? Подобро сум, да. А подобро сум, мамо. Каква болка е ова, дадо? Да не се порудува, Зарифа? Ајде, вахите, што зборуваш ти? Остануваат уште 3 месеци? Треба малку да полежиш, немој да стануваш. Добро, добро. Не мрда ичи. Земи ја перницата, Педија. Ајде, Керко, ајде. Ајде, Керко. Чекај, јас да ти помогнам. Педија, крв ли е ова? Мамо? Мамо? Полека, полека. Ај, Господе, чува. Мамо, што се случува? Мамо? Полека, Керко, полека. Мамо? Не беа толку луѓе колку што предпоставував. 10 луѓе загина, а 7 се повредени.
се на се само 25 мина. Застанете! Што е му там? Влези. Командире, пристигна телеграмата што ја очекувате од Битола. Дај да видам. Раната му е длабока. Воопшто не е добра. И наредникот Хаки исто така. Да побрзаме. Треба што побргу да го однесеме во болница. Ајде, побрзо! Носете го внимателно. Не го тресете. Мамо, да не му се случи нешто на бебето. Не дай Боже, Зарифе, зошто зборуваш така? Ај, Бог да чува, Господе голем. Фатма, ова не изгледа на добро, сестро. И мене така ми изгледа, бедја и мене. Мамо, кажи. Држи ме за рака. Мерјам, ајде, повикај ја ти, ајде. Кажете ми што се случува. Мамо, што се случува? Ете, сега е убаво. Е, Бога ми, овој пат е добро. Убаво испадна вака, не ли? Да, многу убаво излезе. Свекрво, ти се допаѓа ли? Многу, многу ми се допаѓа. Нема поубаво од ова. Господе, а да ми ја земеш душава и да ме спасиш од овие. Многу е убаво. Господине Кајмакам, пристигна одговор од Битола. Што велат? За префрлувањето на Алекс во Битола испратиле група војници. Тие веќе се на пат и за неколку часа ќе пристигнат. Испраќаат војници за Алекс? Така пишува, господине. Само сака да се внимателни, Кајмакаму. Тоа е се. Не грижи се, Алекс. Се ќе биде во ред. Добро, командире. И ние да се подготвиме. Разбирам, Кајмакаму. Атие! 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 Што се случи, Мерам? Атие, треба веднаш да дојдеш во куќата на Чичко Ацо. Што се случи? Зарифе не е добра. Воопшто не е добра. Има болки, а и крвари. Ајде, веднаш да одиме, ајде. Ајде. Јусуф, кажи на мама, веднаш се враќам. Ајде, те молам да побрзаме. Ајде, те молам. Многу сум гладен. Господ ќе ти помогне. Јас не можам да издржам повеќе. Ајде, Хасан. Јас мора да јадам нешто. Джабар ефенди, јас повеќе не зборувам со Хасан, ти зборувај со него. Хасан, синко, издржи уште малку. Ајде, ајде, ајде. А, е, чурки. Каде? Увде. Фатај, не ги јади. Не ојде ги фатај. Ете, пак почна. Што почна? Рамис ефенди, на овој почна да му се привидува и без да јаде. Не гледајте на таа страна. Зошто? Не, пријатели, тоа се дрва, тоа се дрва. Да, да, тоа се три дрва. Ајде, ајде да се одиме. Да, ајде, ајде одиме дрва. Дрва се тоа. Трчајте, трчајте, трчајте. Трчајте. Трчајте бе. Што име на оние бре? Господ знае. Пристигнале вониците од Битола кои треба да го земат Алекс? Не, господине, се уште не. Сакаме да се видиме со Кајмакамот. Зошто не? Што се случува? Влези. Пуштете на да влеземе. Господине, надвор една група на луѓе сака да се види со вас. Пуштете не. Добро, нека влезат. Каде е оваа тие? Кај дај ќе пристигне, мамо. Зарифе, добре ли си? Не сум добра. Еве ги дојде. Влези, влези, ајде дојди. Влези.
Добро, господа, ве слушам, но да знаете, нема многу време. Кај мака му, вистина ли е тоа што се зборува? Алекс криел Арамија во својата куќа. Не е така како што мислите. Зошто тогаш го апсивте, Алекс? Врши ми испитување, ефенди. Но ништо не е потврдено. Вистина ли дека Алекс криел Арамија? Кажете ми дали Алекс е уапсен. Зошто не ни одговарате? Ако има нешто такво, кажете ни, командире. Има, но не е така како што си мислите. Слушнате ли што кажа? Криел Арамија? Не е уапсен за ништо. Осудете го. Господе, зошто трае толку долго? Не знам. Зошто вака крвари во шестиот месец, мамо? Не е добро тоа, Хатиџе. Не е. А ти, кажи што се случува, кажи, ајде. Зариф е добра ли? Зариф е добро, не грижете се. Ама за бебето не сум сигурна. А ти, не ме плаше, кажи ми, што се случува, кажи, ајде. Тетка Фатма, не плашете се. Но искрено не е убаво во ова време од бременоста да крвари. А ти, што сакаш да кажеш, јас не те разбирам. Не дај Боже, ама можна е Зарифе да го изгуби бебето. Кажи ни што да прави, мати. Кажи ни го тоа. А да ја однесам јас во Битола да ја пригледа лекар? Не треба да станува од кревет. За сега треба само да мирува. А така ли? Така. Нема станување од кревет, вели Атие. Нема станување. Добро. Ах, сестричке, колку се растажи за Алекс. Заради тоа и се случи ова. Јас ова не го кажав на Зарифе. Ќе треба вие да го кажете, тетка Фатма. Така ќе биде најдобро. Ќе лежи цело време. Ќе се одмора, ќе јаде убаво, ќе пие млеко. Ќе почекаме, ќе видиме што ќе биде. Што ќе почекаме, Атие? Ќе почекаме бебето да биде добро, тетка Фатма. И ќе се молиме да биде добро. Господе Боже, помогни ни. Амин, Асо ефенди. Керко. Мамо. Што се случи? Еве сега ние дојдовме да ти кажеме. А зошто ате да отиде без ништо да ми каже? Не остави ние да ти кажеме. Кажете ми, ајде. Кажете ми, мамо. Добро, добро. Знаеш што ни кажа Атие? За сега рече, само вака ке си лежиш, да не станува од кревет, рече. Цело време нека лежи. Да се храни убаво и да пие млеко, рече. А знаеш зошто рече така? Зошто се уплашила? Зошто се уплашила да не го изгубиш своето бебе? Затоа. Што споруваш, мамо? Не плаши се, моја убава керко. Не значи дека тоа ќе се случи, тоа не го рече. Но само можно е, рече. Затоа така кажаа тие. Те молам, само ти немој да се плашиш. Добро, керко моја? Мамо, но што ако се случи нешто? Ништо нема да се случи, сестричка. Не ли слушаш што ти зборува мама? Зарифе? И мене истото ми се случи кога бев бремена со Хаджи Али. Да? Ти веќе не крвариш. Тоа е добар знак. Зарифе,
Не грижи се толку, ќе биде полошо. Треба да бидеш силна. Сакам да го видам, Алекс. Не плачи, добро. Добро. Донесе, дедо, донесе ти ми го, Алекс. Јас ќе одам, невеста. Јас ќе одам. И ќе го видам, Алекс, и потоа ќе дојдам да ти кажам. Добро? Што убаво ќе направиш. Слушна ли, Керко? Ќе оди во општината за да го види Алекс и ќе ти раскаже потоа тебе. Го слушна ти ова. Така кажа, Керко. А? Зарифе, ќе го ослободат Алекс за неколку дена. Тој не направи ништо лошо. Јас брзо ќе се вратам, Фатма. Хатиче, ајде и вие одете си. Девојчињата и Хусмен се сами дома. Јас ќе останам покрај Зарифе овде. Ајде, Мерием, Керко, ние додиме и треба мир на Зарифе. Ајде. Сестричка, не грижи се ти повеќе, се ќе биде во ред. Се ќе биде убаво, нели, мамо? Да, нормално дека е така. Не плачи, Зарифа. Не плачи, Зарифа, се ќе биде во ред. Добро? Ајде. Ајде, немој. Бебето ќе биде добро, нели, мамо? Дај Боже. Ќе биде добро, бебенцето. Дај Боже. Оваа работа не е толку едноставна колку што си мислите вие. Ме разбирате? Се е под наша контрола. Така велите, но ништо не превземате, господине Каймакам. Доколку вие не му пресудите, ние ќе му пресудиме на никаковецот. Ќе му пресудиме сите! Сите ќе му пресудиме! Бидете разбрани, Салих ефенди! Господа, сега убаво ќе ме послушате мене. Ако некој од вас направи нешто погрешно, ако му направите нешто на Алекс или неговото семејство, нема да ви прогледам низ прсти и сите ќе ви уапсам. Ме разбравте ли, во ред, господа? Ајде, ефенди, ајде. Го слушнавте кај Макамот. Ова ќе го реши државата. Доколку некој потикне омраза и направи нешто лошо, веднаш ќе биде уапсен. Треба да преземеме мерки, командире. По право сте, господине. Војниците нека патрулираат цела вечер во селото, а и во чаршијата. При најмала провокација нека реагираат. Разбирам, господине. Дедо, каде е мама? Ќе дојде наскоро. И тато го нема. Се плашам јас. Се плашам, дедо. Зошто се плашиш? Го слушна ова? Да, слушнав. Дадо? Дадо? Девојчиња, што вие? Што сте такви? Пембе се исплаши. И Емина се исплаши. Зошто? Каде е мама? Мамичка ќе остане кај Зарифе. А вие гладни ли сте, душички? Па нема зошто да се плашите. Ајде, ајде сега да подготвиме нешто за јадење, ајде. Влези. Командире, дојде војската за префрлување на затвореникот во Битола. Може ли да ми го предадете обсениот, командире? Дедо ми, Зарифе, тебе ти сама на Диловер. Треба и на децата да им се каже да не доаѓаат на училиште. Добро, не грижи се, Алекс. И јас наскоро ќе дојдам во Битола за да сведочам. Господине, дојде Бајтар ефенди да го види Алекс. Нека влезе. Повелете. Дедо? Алекс? Добро ли си, дедо? Како е Зарифе? Зарифе. Што и се случи на Зарифе? Откако ти си отиде и се слуши, имаше болки. Како е сега, добро ли е? Добра е сега, добра е. Зарифе е добра, ама... Но што, дедо? Имаше карварење. Може бебето да го изгуби. Да го изгуби ли? Што ќе правиме сега? Што треба да се направи? Ти не грижи се, внучко, нема што да се направи.
ќе почекаме. Ќе видиме. Ќе се молиме на Господа. Да се молиме? Мора да ја видам жена ми. Сега морам да ја видам жена ми. Пушти ме да се видам жената. Почекај. Господине, дојдоа војниците да го однесат Алекс. Јас не одам никаде. Морам веднаш да ја видам жена ми кај мака му. Алекс, застани. Болна е жена му. Оставете го да се ја види жената. Жалам, морам да извршам наредбата. Јас никаде не одам кај мака му, никаде не одам. Алекс, ке направиш проблем. Послушај, сега треба да одиш. Доколку е потребно нешто на Зарифа, ние сме тука. Не грижи се ти, Алекс, ајде оди. Послушај ме. Не треба да стане од кревет. Таа треба да мирува сега, Алекс. Тогаш, земи го, ова дедо, земи го. Дај го на Зарифе и кажи дека се ќе биде во ред. Ставете ми лисици. Добро, внучко, ќе ја кажа. Да. Се ќе се среди, дедо. Нели, дедо, ниту мене, ниту на бебото нема да му се случи ништо, нели ка макаму? Ти не грижи се. Добро, Алекс, не грижи се. Сацо ефенди, ете и Рамис го нема. Уште и ти, да не беше како ќе ја тешев. Уште пред да се породи, ако го изгуби своето бебе, јас како ќе можам да ја утешам својата керка? И таа ќе пати по своето бебе, и јас по својата керка. Како? Како? Како се луѓето?